Белград да си ги смени очилата и да не ја гледа ситуацијата шовинистички, изјави косовскиот премиер Албин Курти, кој денеска од економскиот самит во Скопје ја коментираше вчерашната ескалација на судирот меѓу Србите од Косовска Митровица и косовската полиција. Курти рече дека српските и албанските криминалци соработуваат совршено на територија на Косово, а полицијата мора да се бори против овие групи и ситуацијата не смее да се политизира. Но токму високите функционери во Белград најмногу се вознемирила од акцијата, бидејќи според Курти, корупцијата кај нив е на високо ниво. They have wrong glasses when they see the reality. If they would see the reality without nationalistic, chauvinistic glasses, they would be able to see the truth, and that is that a new democratic government in Kosovo is fighting crime and corruption without compromise. Also, according to international organizations, unfortunately, Serbia is quite high when it comes to corruption and organized crime. And I think that our fight against corruption and crime in Kosovo probably worried some people in Belgrade as well. But that is not supposed to be my problem. That is their problem. Судијата на предходна постапка и обвинителот што ја нареди акцијата беа Срби. Многу полицајци беа Срби, некои од повредените беа албанци, некои Срби. Затоа е погрешно да се национализира целата постапка, повтори Курти, кој негира дека Косово е извор на нови немири што би можеле да се прелеат и во регионот. Kosovo is not source of destabilization. Whatever our police is acting, you have safety and security. Over 13,400 temporary car plates to vehicles of Serbia were put in our border crossings. Zero incidents throughout 13 days. So where our police is, there's no incident. But some illegal structures of Serbia, financed by government there, are trying to destabilize Kosovo in order to show that Kosovo is not a functional state. Ноките на Косово помина мирно. Утринава се уште се гледаат трагите од вчерашните судири. Улиците се со остатоци од патрони од испуканите куршуми и шок бомби. Повредени беа десетици цивили, а ранетиот Србин кој беше опериран е надвор од животна опасност. Уапсени се 8 лица, за десетина се распишани потерници, меѓу нив се и двајца Срби. Белград вчера побара помош од Брисел да реагира и да го смири, како што рекоа, лудилото на Курти. Председателот Вучич на косовските Срби им порача дека ќе го чуваат мирот, но ако се продолжи со пукање кон Србите, тогаш Белград нема да има избор.